Обуката и полагањето за возачка дозвола представува сериозно оптеретување на буџетот на секое семејство. За да младите луѓе положат за возачка дозвола, се вклучуваат и дедовци, и баби. И од тие причини, Општина Карпош ќе донесе одлука да даде поддршка, односно да ги покрие трошоците за обука и за полагање на сите млади луѓе кои ќе направат 18 години, вклучувајќи ја и ова 2021 година.